Инаку, точно се трошат премногу пари. Дека уште прибарвате пари, кога малце се, ме разбираш? Ја сега ќе ти кажам, во однос за култура, односно, извини, за заманајата, пошто го величиме, и јас го величам искрено. Ми се допаѓа фестивалот и така натаму, промоција на Се слика, се слика. Значи, вака вика ова фактура. Ние наместо да овозможиме на градот да види во тој момент, затоа што зборам бенефит, да дојдат луѓе од соседните градови, од соседните земји, да потрошат некоја пара во градот, да зајакнеме економијата, да окренеме градот на повисоко ниво, вие берите пари. Фактурата, не знам, фактурата вика вака, само ќе прочитам на гласот, на описот, зошто е испратена. Спонзорство на 36-тиот интернационален фестивал на филмската камера „Браќа Манаки“. Значи, вие, за да го организирате фестивалот, наместо да му овозможите на луѓето да заработат некоја пара, да видат некој бенефит, вие му берите пари, му берите. Ова е нонсенс. Значи, сите се трудат, менаџери, правилни кои се луѓе менаџери на фирми, на градови, градски татковци, ако овозможат услови луѓе да живеат, да заработат и да творат, а не да му наплаќат за нешто што воопшто не треба да се направи. А за возврат не добиваат ништо. И не е ова само во еден случај, во повеќе случаи. Пак ќе ви речам. Жал ми е што луѓето сѐ уште се плашат да говорат јавно. Чим стигна овие документи до мене, ќе стигнат и до некој друг. Значи, почнуваат полека лопчето да се мотува и работите да стануваат јавни.